почитувани грагени, почитувани представници на медиумите. Се обврзавме пред грагяните за промени и нов начин и модел на делување, но и забрзување на напредокот на обществото. За таа цел, веднаш после изборот на новиот председател на Обштинска организација СДСМ во Неготино и после назначувањето на новите членови на органите на партијата, започнавме со теренски активности и средби со граѓаните во малата, во селата и во урбаните заедници. За нас зборот важи. Тимовите на СДСМ, придружувани од носители на партијски и јавни функции, се среќаваат со граѓаните. Почетокот на вакви средби го направивме во населено место Војшанци. Во Војшанци средба со жителите има раководството на Обштинска организација СДСМ Неготино, градоначалникот, делот советничката група и представници од неколку локални институции. Разговаравме за нивните потреби, за отворени прашања, за работа на локалната самоуправа, на градоначалникот, за работа на централната власт и на институциите, но и за начинот и решавање на проблемите. Сакаме да ве информираме дека средбите од овој вид ќе продолжат и во иднина. Бидејќи заедно со граѓаните ги донесовме промените, заедно со граѓаните продолжуваме да го забрзаме напредокот за подобар живот на нашите граѓани низ целава земја. Ги покануваме граѓаните да се приклучат, да бидат гласни. Тука сме да го слушниме нивниот глас и да делуваме. За се она што е значено за граѓаните, целата структура на СДСМ се става во функција за нивно успешно решавање. Ви благодарам.